Да, денеска имаше Не, прво да заврши аплаузот, ова е вистинската слика за доктор Жан Митрев и не може да ја прекинеме, нели? Тоа е Жан Митрев. Треба изјава после ова или доволно? Па добро, да ми кажете, може да се. Добро, еве, јас ќе ви кажам неколку збора со оглед дека сте тука, а и ние сакаме да ви кажеме. Понекогаш и после тешка битка, одбраната во Македонија успева да ги извојува своите права. За жал, тоа е трошење енергија на нешто што законот го гарантира и Конвенцијата за човекови права, но конечно, гледате колку време чекате, неколку часа ни требаше да го убедиме судот. Еве, конечно, и јавниот обвинител не се спротивстави да ни одобри, замислете, да го проучиме предметот. Доволно време, за да можеме да подготвиме одбрана. На друго место тоа се добива со обичен поднесок. За жал, ние мораме да се трудиме, да се бориме, да биеме битка, да ги добиеме тие права. Но како и да е, малку, но колку толку, за нашиве судови и тоа е доволно. Инаку одбраната за ваков предмет бара 30 работни дена, добива 15. Тоа е нашето правосудство. Но еве и за 15 дена ќе се обидеме да завршиме, да го подготвиме Жан, бидејќи вистината ја подготвува одбраната. 650.